Da, da se 500 vici s njih hip-hop. Nije su vici sve keto emisija. Durata keto emisija Farsaj. Tuga su mene ne je Scarface. Su mene se mojte verni drugari. To je braća. YouTube Strips, Snoop Dogg i Dog i Bači. Sami predstavite se, kažete nešto za ketoto. Ja? Da, ja sam Pači i možem slobodno da kažem deka zastapujem što ja zastapujem. Košat u školski. I ako mi promrsi nekoj tamo, možem slobodno, evo, slučni, slučni. Ej, to. Ja sam Snoop i predstavujem 21. ulica. Ja sam... Да, он е ту слип, малце се смее. Я си ту слип, слип, кажа, нема връзка. И го представувам Ристо пред моята сграда. И Базил 96. Е кафана. Я на почеток си не кажа што представувам. Я представувам 20-та авения на слоена како Луис. Тоа кажеме во оваа емисија кима, кима кош, кима убивања. Муавети, убивања, драйв-бай, тепање, сакинг и така натам. Прво, ќе започнеме со историјата на Е, ќе почнат нешто да зборат. Е, вака ја скоро ќе кажам нешто што мене ми значи големо искуство, например, со кремови така наречени кучки. Мегутоа кучките ќе ги запоставиме овој пат. Ќе се обрнеме на кремовите. Да. Малку ние сме, ама нема врска. Сваѓате. Вака, седам. Ким си такав си? Еј, кјути ти на моторолата ме пара. Брат ти беше? Да. Брат му беше. Брат ни од улиците. И сега ќе пуштим една нумера од Тупак. Насловена, ни ја сам не знам како е насловена. Ме мрзи ја прошла. Яка е, яка е. No doubt. I'll be your daddy. That's right. Just like daddy. Hey, yeah. For the night. Come on. Sunshine turns into rain, baby, I can take away your pain. If you're just mad, close your eyes, feel the magic. Never leave me, leave me. I treat you just like that. I met when she was younger, her daddy died when she was younger. My mom said to do what she pleased, the single one loved her. Her eyes shine and love, a diamond in the rough, the kind of truth of love. Чи мене кожа? Ајде. Ајде, ја зем колата. Натре ќе пуштиме нешто од Оникс. Е, па, еј, да, та, може. Може, чај веме која песна ми е на ред. Ајде бе, нека иде. Ајде. Ајде, направи некоја шлајфка пред пички ми. Не бе, кој ќе ебал, стај. Давай, колко е јака е, колека вози е. Много јака вози. Прва. Да. Супер е. Кепо, колега, кепо. Колега да ти ема. Нека води. Не се пали на песнава да ти ема, колега. Нека води. Е, 15 години имаш да ти ема. Да, бе, да. Креме. Педери, дай да влезам. Проме да влезам. Не, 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 да ти ба мама. Ке влезеш. Ура, поздрави ги ти е таму. Да, да. Колега, колега. Get high, do a jinx, then be fixed, then be flop. Submit,
crossing up and downtown action. And when he sticky keep a gripping move with traction. Можно влезть на дно прямо на шлайфка. Можно влезть на него, что на это. И что си ты, сорнет. Ай, бег. Ай, где не будешь. For blocks, there are blue dots and vertical drops. Living life on the edge of dangerous. Where you living? Why you living this shit? Cause we living in it. Cause if you move no harm, crooks cracks, cheaper spots and seven rocks. The cops around the clock. It's hot. Nah, nah. Living life on the edge of dangerous. Where you living? Never giving this shit. Cause we living in it. If I'm taking my whole life. Чекай да го сега пиштол. Чекай, попука ми. Чекай, вземи го пиштолот. Еве го. Чекай, ќе поминам сега покрай него, вие скинете го. Не, чекай шарджерот да го нам. Добре, ај. Чекай, полек. Кога ќе ти кажа. Ај, че да направам шлайф. Ајде, ајде, пука! Ти ќе покажа на нас. Ајде, пате, мајде, да пате. Еј, само... Шу напријуе. Само, да не ми да джандари. Нема шанси бе, он знаеш како јако вози. Нема шанси. Тоќе. Ајде, вози, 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 в
Идеме на Костя, а да степаме. Не степаме. Кој е джендерот? Кој? Джендерот Костя? Шо направите бе вие? Затари бе, затари! Шо направи? Ништо. Ништо не направи. Шо е ова бе? Кој губи човек? Ништо не направи. Шо е пистол бе? Не бе, ништо не направи. Како бе ништо бе? Играчка е, играчка е, играчка е, озбил. Ај, ај, вали, чекаме, чекаме, чекаме. Абе, не ги викай, не ги викай че дай. Чекаме па и ти викай. Е, ај остави ги децата, бе, ај, шта бе? Абе, не ги викай. Ај, комбе, ту излети, бе. Пријател, стой ко излети. Ей. Ела, бе, ела, не ги шо прават деца. Кај си ти, бе, шо си ти, бе? Шо е, бе, джендер? Не се прави, ај, бе, ки отепа. Ај, ајде, бе, ајде, ајде, бе, ајде. Генајам ја! Ше чекај, че имат. Е, дај на страна. Не може. Дај на страна. Шо? Не може. Не може, ти си се покремазал, бе, бачко. Не. Си се покремазал, а? Не. Ја не возам кремо и у моја кола. И така се злобаме, а крема е. Лап ми се прајеше пъстак. Ама он пак е жив. Добро, тоа беше. Пъстак, тоа беше превара, де бе сме губили другарот. Фактички губивме, лавото за лошка губивме. И... Сега ќе идем на седманата. Колач. Пусти оди. Мислам дека е време да одјавиме емисијава. Со која песна? И денешно на утро ќе го мавнеме со Public Enemy. Толку беше, се гледаме наредната емисија. Yeah.
беше, се гледаме на редната мисия. Чао, Диклан, Баджи, Снуп и Крем Туслип. И се, ако ти кажа, що мислям за се, аз не можам да бидам нещо, що нема е пе. Моето име е Ванко, викаме како сакаше съм хардкор, мала пака, кой пиво слака, пиво. Но само да е скупно, но пия кога слакам и кога съм ръсно. Сега съм доле, довели и Ванко, ме се тигови са супер 112. Гледам да съм тупа до аноси бикини, пака супер изгледа, много мозъко не чини. И викам имаш добро тело, бърза си костела, ако ми дадеш малко. На сцена! Настапува! Настапува!